Как сте дошли? Мое не видео денеска снимаме влог. Денеска е вторник. Тука съм со Теди. Скратено от незиното име. Погодата. Пишете му на Инстаграм. Но приятни поярки. От што мислите така скратено, Теди. Па да. Она сега дойде към мене на гости. Она дойде во 12.25, а сега е 12.58. Ние... Одлучивме да тргнеме во 1:07, за да се фатиме мести на прва клупа, бидејќи така не е секогаш, но бидејќи сега нека друга наставничка научи и можеме како сакаме да се седиме, бидејќи она не знае како седиме. Сега ја нешто ќе се испакуваме, ако треба уште нешто во ранецот. Техничко имаме, да. Да, техничко. И ќе тргаме. Кога ќе завршам со средување на ранецот, ќе играме играта попит. Кој побрзо ќе ги испопите ресите. Најмногу може од 4. Здраво, дечки, сега одиме на школу. Ајде, ме гледаме. Здраво, дечки, тука сум со мојата маскирана другарка. И не знам дали ме слушате, но машките трчат, затоа не може да ме да ме слушате. Така да, да. Кај што слушате? Се тепаат, така да. Здраво, дечки, сега е голем одмор, ја јадам сандвич со тоа е тоа Теди што јаде. А маскираната јаде тост. А ја јадам сандвич со павлака и салама. Еве маскираната. Само што завршивме македонски математика, следен час ми е обшта, се мислам. Ама е друга. Здраве, дечки. Здраве, дечки. Еве уште една другарка. Сега е втор голем одмор и јас го јадам ова. Много другарки не можам да снимам. После ова ќе одиме доле у салата со се свеп, а после ќе си одиме. Салата доле и после ќе си одиме. Ведаш еве маскираната пак. На едно машко му турнав топка измеѓу ноги. Еве уште една маскирана. Чао! Доби фри смоки! Не ќе се снимам! Смоки доби. И јас доби! Здраво, еве сега влеговме во совлекувално. Тука да! Тука е Теди. Теди и тука е Катија. Не знам дали се сеќавате. Еве Ярослава. Ярослава и Катија смее да се во видео. Така да, сега ќе одиме. Сега ќе Hello. Сега ќе одиме во сала. Здраво, дечки, само што се вративме, сега се облекуваме. Ако изгледам на патлиџан црвена, а тоа е веќе звезди. Прави звезда и звезди. Научи звезда да направи. Ја благодарение на маскираната. На маскира. Здраво, дечки, само што стигнав. Преуморена сум. Сега ќе пишувам домашно. Криве. Многу сум уморена. Сега ќе дам да се лет и да се пресоблачам и ќе видам comfiest that ever had. После имам англиски, немам таква одбојка за жал. Имам англиски, но ќе се приклучам онлайн, бидејќи немам кола. Иначе добра сум, како можам да одам во школа, а во англиски не. Ако сум болна. Ама не сум. Така да. Сина се прва ќе се пресулачам. И да. Иначе таа двете маскирани, едната се вика Теди, а другата не смеам да ја кажам името. Теди кој беше с камена на гости се бајала и заедно одев во школа. И значи на Инстаграм во ДМ, како приватна работа. Во DM. Не знам.
В приватна порака со мене, напишете ми како мислите дека се вика. Ако ме знаете, не пишувајте. Иако приватна порака. Ако не знаете и не ме знаете мене уживо, напишете ми. Морам да се пресолучам. Се облеков. Ой, не знам. Тинки, ванки. Еве сега, дечки, ќе се устрам бирото. Диги вчерна нешто сечав правев. И затоа сега ќе се устрирам, ќе ви пуштам таймлапс. Така да... Океј, дечки, само што си го средив бирото, гланце. Ева како што може да видите. И сега ќе почнам да фишам домашно и од тоа ќе ви направам, таймлапс. Сега ќе започнем. Првен, што најмногу сакам да правам, е да си го пополнам мојот тифтер. Тифтер за училиште. Ева го. She sometimes watches sport on TV. Okay, bye. Let's go eat meat. Сешо не е мит. Океј. Дечки, сега ме стигна нешто, ќе одам да го отворам. Тоа што стигнало беше албум што наречев за мене и поклон албум, така да много ми се свиѓа. А тоа што имаме за јадење е ова. И тука дечки ќе го завршам влогот. После ручекот
Веднага ще я напак да учам и да пишам, да я допишам домашната по математика. И да, всяка си лигнувам и да гледам някой филм може. Така да, сега нека ви се допадна видео. Доколко се допадна, не забравяйте съвета лайк. Събскрайбвайте се, ако не сте събскрайбнали до сега. Сисайте ако звънче за нотификации и се гледаме на редното видео. Чао! Сега!